Здраво, Боки. Ево ти сега едно видео за од почеток со апаратот. Значи, вака седи апаратот во торбица, без батерија, без ништо. Капаче на него, све. Прво шо праиш? Ова. Ова и не мора да го чуваш. Значи, малце настрана и го вадиш. После, ако сакаш, тоа се монтира обратно на објективот со вртење, али не ти треба тоа за надвор, за сонце некогаш. Второ, капачката. После, оздола. Батеријата мораш да ја ставиш, значи. Како е тоа, вака. Ќе го отвориш ова. Еве го. Батеријата. Еве. Значи, еве. Кликнува, се заклучува овде и ова само го затвориш. Тука ти е, натре си има мемориска картичка. Се отвора, значи, назад и само излегува со притискање, излегува картичката, малце ја излекваш. Значи, апаратот има батерија, отворено е. Е, сега, понатаму. Понатаму, пред да уклучиш апаратот, значи, блицот го земаш. Вадиш футровата, тоа е. Тој седи вака. Е, сега ова. Капачката, ако тргаш право, нема да излега. Оздола мораш нагоре малце, нагоре излега. Лесно. Значи, ќе клаваш, клаваш право, ама за вадење, ако тргаш право, не излега. Мораш оддолу нагоре вака излега. Ете. Ова може и со него, може и без него. Нема врска. Ова се вади, значи, ако сакаш за индиректно, и вадиш право, ова се спушта само долу, ова остана горе. Го излекваш. Е, сега, ова е за индиректно, мораш вака, значи, малце вкосо. Вака или вака, нема некоја улога, малце вкосо. Сега не ни треба тоа, ќе го приберам, вртам. Батерии. Ево го. Со прстове надолу. И оздола само го креваш капачето. Тука ти пиши како треба натре. Плус, минус имаш. Само да видам. Е, првата ви плус, по другата контра, па плус со горе, па минус горе. Четири. Спушташ, пажливо да не, притискаш да се израмни, притискаш и нагоре. Значи, за да заклучи. Еве го. Сега е затворено. Сега нема да го уклучам, се уклучува тука. Само ќе го клам на апарат. Еве го. Сега ги земаш, значи, во левата апарат, во десната блицо. Значи, гледаш контактите, кој е кај, знаеш што. Е. Влезе до крај. И сега шо правиш? Овде ти реков, го заклучуваш. Е, наде, обратно. Го заклучив. Сега не излегува. Стегнат. Сега ќе го уклучам апаратот, па блицот. Се уклучува апаратот. Значи, до ова кај што е за прицкање, пред него имаш, не знам дали се гледа, еве го, го тргнав, се уклучи. После тоа го уклучуваш и блицу. Овде. Држиш со прсто, еве го, се уклучи. Тука ти пиши на блицот, ако можеш да видиш, TTL. Е, сега, екранчето ќе го отвориш. Е, можеш да го свртиш вака и го затвориш пак, да имаш како екран пред тебе. Сега тука имаш, значи, чекај да видам. Гледај сега, го уклучив апаратот и тука пиши дека е lens not attached. Значи, објективот не е приклучен. Се случува понекогаш, како што ти реков. Ќе земиш, малце ќе го мрдниш објективот, значи, овде лево, десно, и еве го сега го чита објективот. Значи, немаш проблем, тераш. Ето, сега. Значи, апарато и блицо уклучени. Значи, ова тука ќе биди на А. Aperture, што значи бленда, отварање на бленда. Кога е на А, ти пиши тука А на екранот, значи на А програма е сега, на А. Не е на П, не е на С, не е на автоматик, туку е на А. И тука ти стои 5,6. Така е наместено. А се мести од ова тркалото тука. Гледаш, кој ќе вртам на него, се менува блендата. Налево, надесно. 5,6, 6,3, 7,1, 8, 9, враќам сега на 5,6. И тука ќе си стои на 5,6. А, 5,6. Ова брзината сама си ја одредва тој. Пошто сега ние мериме на 5,6. Сега, шо праиш? Сакаш да гледаш на екранот во живо, пред да сликаш. Овде го гледаш ова до тркалото и имаш како раче. Не е дугме, туку е како раче. Тоа ќе го, чекај, сега ќе притиснам малце за да излезе екранот, се изгуби. Значи, на него, кога ќе го тргнам јас наназад, гледај што се случува. Излева во живо. Значи, гледаш. Ако го тргнам пак наназад, се излегва екранчето, се губи тоа лајв. Пак ќе го манам. Ево, и тука сега шо праиш? Значи, сега си оштриш на ова. Чекај се вака. Држиш со прсто и маваш. Е. Така, во живо. Е, сега ова коцката што ти велев, црвената во средина. За да биди, значи, ова е тркалото, го гледаш. Чекај да завртам вака за светло малце. Значи, со ова тркалото, гледаш како десно, лево шета, нагоре, надолу, кај сакам, ако сакам да ја оштрам на некоја посебна точка. Арно ама, тебе ти треба центар секогаш да биди таја. Како? Ова тркалото средина има едно дугме. Ако го притиснам, оп, самото иди во центар. Виде? Е, пак ќе ја изместам сега. Некогаш ќе ја изместиш случајно, може. Е, на средина ако притиснам, пак иди на центар. И ако, значи, ако ти е изместена таа, секогаш притисни на средина и ќе се врати во центар. После тоа, слободно оштриш со горе до пола. Е, изоштрено, свирна, шкрапам. Си слика. Значи, во основа тоа ти е основните работи. За да видиш, пример, сега кога ќе притиснам пак, па во живо излегува. Сега, за да видиш што си сликал, на пример, овде го гледаш горе ова на тркалото како плей. Ќе го притиснам. Излегува сликата на екранот, што си ја сликал. За да видиш. Е, сега тука имаш зум. Да видам кај е само. Да, еве ги. Овие двете под тркалото ти се зум плус, одиш во плус, колку пати притискаш, толку зумира. Долното е минус, одзумирва. Е, сега е колку што треба да биде сликата. Ова, ако одиш уште во минус, ти ги кажува, ги смалва сите, ти ги покажува, еве. Што имаш слика. Нагоре ќе одиш, плус тука. Што е со информации сликата. Во текот си нагоре, ако одам во плус, и сега со тркалото можам да шетам по сликата. Лево, десно, ако е во зум. Ако е зумирана сликата. Е. Пак ќе одзумирам. Еве си, оригинал сликата. Сега, ако притиснам на дугмето горе за сликање, гибнам, се излева пак во живо. Продолжувам да сликам, значи. За да се тргни сликата од екранчето, значи, тука ја вадиш, можеш пак на истото да притиснеш за да излезеш од сликата. Е. Притискам, сликите излегуваат. Можеш да лево, десно ако одиш, ќе прошлата слика, еве ја прошлата слика, пак, сега наобратно ако одам, ти ги листа сликите. Е, ова е последната што, чекај, еден. Ова е последната што сум ја сликал, еве. Сега ќе притиснам тука или на окидачот, кај било, ќе си дојде во живо. Продолжуваш да сликаш. Значи, ова, рековме, црвеното да биде на средина. Ако се измести негде настрана, само на средина дугмето и си иди во центар. Чекај сега. Е, сега, гледај сега, зумот. Значи, рачно го вртиш, широкоаголно зумираш. Еве како изгледа на тоа. На, е. Ево ти е 18. Ова ти е 135. Кој ќе светни зелено, изоштрено е и можеш да сликаш. Е. Ето видиш, ти ја кажува сликата привремено, што си сликал. Ти сега можеш одма да ја зумираш, да видиш, океј, е, многу ојдов, е, тука е. За бришење да знаеш, не те бендисва нешто. Значи, зумот кај што е тука овие двете, до него имаш едно како корпа. Еве го. Ако го притиснам еднаш, те прашува дали да ја избриши. Ти ќе притиснеш уште еднаш. и избришана. Значи, еве, прицкам, уште еднаш ја избрише. Прицкам, уште еднаш ја избрише. Прицкам, уште еднаш ја бриши. Ево, ова сега неќам да ја бриши, ќе излезам од таму. Како? Ќе прицниш на шкрапалото за ова, за окинување. Значи, тоа ти е во живо. Гледаш, значи, рековме ова за во живо. Го тргам, излегува менито. Еве, уште еднаш ќе го манам, излегува во живо. Прекина видеото ради што немаше повеќе, максимално снимаше. Значи, тоа е, Боки. Ако сакаш, можеш, значи, ова, кој ќе си надвор, на А, на П, на буквата П ќе ја ставиш. Еве, сега е на П. И чкрапаш, тука е програм, сам ја бира и брзина, исто, ова ти е како автоматски да сликаш, само без блицот во него, него со овај блиц. Значи, на П си слика со овај блиц, сам си одредва колку брзина, колку бленда. Значи, сликаш, поготово е добро за надвор, денски, кој ќе сликаш, а можеш и во затворено со него, исто како на А. Али на А ти е најсигурно. Тоа е. Кој ќе досликаш, апаратот го гасниш овде, кај што го пушташ, блицот ќе задржиш Е, се исклучи. Ќе држиш на ова, се исклучи. Го вадиш, значи, ова налево, го вадиш. Ова нагоре. Капачето на него, батериите, ако не го користиш повеќе, надолу ова, се крева, излегува назад. Тоа е готово. Зумот го прибираш, капачето го клаваш. Ова рековме не мора да го чуваш. Мислам, настрана чувај го. Угаснат апаратот. Ако треба да ја правиш сликите, си ја вадиш картичката, вадиш после пак назад. Батеријата, јас ја вадам, овде ќе отргниш ова наназад и се ослободува батеријата. Тоа е тоа, Боки, со здравје се работиш.